Бадијала трибини и расправи невладини организации кои работат на правата на децата кога детската деликвенција во Македонија од ден на ден расте. Државниот совет за превенција на детското престапништво во својот годишен извештај излезе со фрапантни бројки. Само за една година бројот на деца кои биле повикани на разговор во полициски станици пораснал дури за 36%. Од 1583, 1231 од децата биле во судир со законот и сторители на кривични дела, 223 биле сведоци и 129 оштетени. Пресува до зголемениот број на деца повикани во полициска станица, значи тоа се должи на бројката која што ни е покачена во однос на сторени прекршоци санкции на децата во текот на претходната година. Значи имаме зголемување на 36% повеќе деца кои што сториле прекршочни санкции. Значи, затоа тука ни се појавува бројката поголема од претходната година. За поефикасни резултати, Државниот совет во својот годишен извештај препорачува општините да си ги исполнат своите законски обврски и да формираат општински совети за превенција на детско престапништво. Од 85 општини, дури 69 не формирале совети за превенција на детското престапништво и со тоа го прекршиле законот за правата на децата. И тука членуваат членови се вработени од институции. Значи, општината тука нема никаков плюс на доместок да ги плаќа овие луѓе. Затоа што членуваат вработени од институција, од Центар социјална работа, од училишта, од полициски станици, значи нема ништо. Обврската општината ја има само да донесе, да кажам, одредена бројка на одреден буџет кој што согласно законот, овие совети би донеле програма, би требала таа програма да се реализира. ВМРО ДПМН предлага казни за градоначалниците кои не формирале вакви совети. СДСМ пак бара извештај за тоа кои од градоначалниците не го почитувале законот. Сметам дека она идејата за уведување на казни во законот за како и да било некој закон, не знам точно кој, како се вика законот што тангира ова област, ќе придонеси плюс или ќе имат мотив плюс градоначалниците да овој совет биде формиран. Мислам дека поголема казна би била да се истакнат над зидот на срамот или јавно да се најпрво обелоденат, па после да се пристапи кон одредена казна, бидејќи казните по општините, секако тие казни би ги платиле од буџетот на општините, тоа нема да влијае така како што би влијаело јавното истакнување дека тие општини не постапиле согласно законот и не формирале вакви совети. Сигурно дека сите како родители би го судиле таквиот начин на работа. Ви благодарам. Самка Ибраимовски тврди дека 60% во казнено-поправните детски домови се деца од ромска националност и оти на судиите им е многу полесно да даваат високи казни кога пред себе ќе видат дете ромче. Многу едноставно ги решаваат проблемите кога е во прашање некој ромско дете и нема бранител, нема пари да плати адвокат, има она што му следува според законот, адвокат се дава и се го сместуваат во воспитно-поправниот дом. Во текот на 2017 година прекршок направила 1029 деца, од кои најмногу во Скопје 349, во Велес и Тетово по 88 деца, најмалку во Струмица 73. За 913 деца судиите изрекле санкции по барање на МВР, односно 24% повеќе од минатата година.